Јас сум маскиран во рубикова коцка, мојот екоматериал е направен од картон и хартија. Кој ти помогна да ја направиш оваа звони? Ова значи крај на часовите. Мајка ми. Јас сум маскиран во пролетна принцеза. Леле, многу баба пролетна принцеза, си сигурни тева мама ти помогна? Да, мене мама си тета ми помогна. Јас се викам Милина Матевска и јас имам маскирано во еко-робот. Браво, па дори имаш и батерии тука на тебе залепени. Браво, кој ти помогна, мама? Не, мене ми помогна тато околу лепењето со силиконски лепак. Јас се викам Нина Јосифовска и со моите другарки се маскиравме во принцези.